Неизмирните детски насмевки го исполнија најубавото и современо детско игралиште во Пробиште. Причина за ова беа препознатливите и славни цртани ликови меѓу нив, но и организацијата по повод завршетокот на учебната година. Благодарение на општествено одговорната фирма Табмак во соработка со Општина Пробиште. Впрочем, овој настан, наменет за најмладите, следи на значајното дело – реновирање и опремување на детското игралиште, резултат на споменатата соработка. Табмак е друштвено одговорна фирма. Табмак е пријателски одговорна фирма и така се однесува. Со задоволство учествува во проекти како што е овој, особено кога станува збор за децата кои се нашето најголемо богатство. Дека правилно одлучивме да започнеме со реновирањето на детското игралиште заедно со Општина Пробиште, доказ се многуте весели деца кои редовно го посетуваат игралиштето. Значи дека сме направиле нешто добро за овој град. Нешто добро за овој град. Благодарам. На детската радост и немаше крај, но и неискреноста пред која се поклонуваме. Кој омилен лик од овие тука? Джейс. Зошто? Тогава ти го многу гледам. Браво, а шо ќе правите сега? Ке играме. И ке се забавуваме. И ке се забавуваме. Да, убаво ли е во денеска што се организира тука? Много убаво. Да, много не е убаво до днес. Сакаме и пак да се дружим. Така, кој е твојот омилен лик? Джейс. Зошто? Оти ново го гледаме. Секој ден доваѓаме тук. Градоначалникот на Пробиште ја истакнува значајноста на општествено одговорната компанија, чии дела се чувствуваат во повеќе сфери. Сме присутни овде заедно со директорот на фабриката за акумулатори на една мала свеченост по повод завршувањето на учебната година со најмладите категории, со дечињата од детската градинка во Пробиште, кои што се присутни заедно со аниматори и со нивните учителки на новоотвореното детско игралиште, кое што е заедничка инвестиција на Општина Пробиште со фабриката Табмак, која што морам да ја пофалам, е една од општествено одговорните компании во нашата општина, која што еве помогна да ги набави реквизитите на детското игралиште. Ние ја подготвивме подлогата и оградата. Фабриката за акумулатори е еден од најголемите индустријски капацитети во нашата општина, меѓутоа не само што покажува одлични резултати во нивното работење во зголемувањето на бројот на вработени, зголемувањето на производството, таа покажува дека е навистина општествено одговорна компанија која што покрај инвестициите во ова детско игралиште континуирано помага во сите општински манифестации, посебно во делот со во делот на културата и во делот на забавата во Општина Пробиште, а може би и највеќе во делот на спортот, бидејќи таа е генерален спонзор на нашиот одбојкарски клуб, кој што пак е еден од најдобрите одбојкарски клубови во Република Македонија и неколку години поред покажува дека навистина е одбојкарски клуб кој што има перспектива. Се надевам дека наредната година ќе биде уште поуспешен. Никогаш не се доволно детски капчиња, иако Општината во изминатиот период вложи многу во изградба и реконструкција на игралишта и спортски сали. Но нивната голема посетеност е доволен потик да се продолжи во оваа насока и инвестирање во што повеќе места за рекреација на сите возрасти, истакнува градоначалникот на Општина Пробиште Тони Тоневски.